Добро, почитувани колешки и колеги, заменик министер, со овој амандман предлагам да се обезбедат средства во висина од 40 милиони денари за изградба на нова градинка во населено место Долно Коњари, општина Петровец и општина Зелениково. Имено би сакала овдека да споделам со вас информација дека, впрочем, нема да споменам име и презиме, но еден мој колега токму кој што потекнува од населеното место Долно Коњари, поранешен пратеник, сега веќе е испратен како амбасадор, имаше споделено информација со сите нас, жители од населеното место од општина Петровец, дека, впрочем, владата има ветено дека ќе се обезбедат средства за изградба на градинка во Долно Коњари. За жал, до денес апсолутно немаме никаква реализација, ниту префрлено средства за детска градинка од Долно Коњари, туку напротив, општината преку сопствена иницијатива и со апликација обезбеди средства од Скопскиот плански регион за изградба на клон градинка Авионче во населеното место Петровец, и тоа градинка со која што ќе се обезбеди и сензорна соба за дечиња со посебни потреби. Додека општина Зелениково има потреба за изградба комплетно нова градинка. Оттука замолувам да се разгледа сериозно овој амандман, затоа што и населеното место Долно Коњари има потреба од градинка кој што ќе покрива една сериозна област за дечињата, навистина ќе им овозможи полесно функционирање во нивното секојдневие, не само за дечињата, туку и за родителите, меѓутоа и населеното место во општина Зелениково исто така има потреба од навистина целосно нова градинка за едно пристојно и среќно детство. Ви благодарам.